YouTube е най-познатият сервис за споделување на видеозаписи. За да започнете да поставувате видеа на сервисот, треба да создадете корисничка сметка која представува ваш YouTube канал. За да се најавите на сервисот, кликнете на купчето Sign In. Доколку имате имейл адреса на Gmail, најавете се со истата. Всушност, со самото тоа што сте корисник на Gmail, автоматски се здобивате со YouTube канал. Доколку немате корисничка сметка на YouTube, кликнете на копчето Create an account, со што ќе создадете нова корисничка сметка. Пополнете ги сите потребни полиња, а потоа кликнете на копчето Next step, со што ќе ви се отвори прозорецот за верификација на вашата корисничка сметка. Внесете го вашиот телефонски број, изберете дали сакате кодот за верификација да го добиете по пат на SMS порака или како говорна порака и изберете ја опцијата Continue. Во следното поле внесете го кодот кој го добивте и кликнете на Continue. На следната страница Google ви овозможува поголема контрола околу тоа што се појавува на вашиот профил, како на пример избор на фотографија за вашиот профил. Штом завршите, кликнете на Next step и вашата корисничка сметка на Google, а воедно и на YouTube е креирана. Кликнете на полето Back to YouTube за да се вратите на сервисот, каде конечно можете да започнете со она за што YouTube е наменет, поставување видеа на вашиот канал. За да поставите видео на YouTube, изберете ја опцијата Upload. Видеото може да го поставите со едноставно влечење на видеозаписот од некоја папка на вашиот диск во прелистувачот или со кликнување на копчето Select Files from your computer. Додека клипот се качува на сервисот, може да пополните неколку полиња со основни информации за видеото, како наслов, краток опис, тагови за полесно пребарување и категорија во која би го сместиле според содржината. Потоа, треба да изберете некоја од опциите за приватност, односно, дали видеото ќе биде јавно достапно за сите корисници на YouTube, само за оние со кои ќе го споделите линкот до видеото, или пак ќе биде само за ваши очи. Во напредните поставки за видеото, Advanced Settings, постојат уште неколку интересни опции кои би можеле да ви бидат од корист, како например, дали ќе дозволите корисниците да оставаат коментари, дали ќе можат да го оценуваат видеото или да одговараат на вашето видео со нивни видеозаписи. Потоа, можете да ја одберете лиценцата за споделување, стандардната YouTube лиценца или Creative Commons лиценцата Attribution, според која споделувачот ќе мора да наведе кој го поставил видеото на YouTube. Следно, може да одредите дали ќе дозволите вашиот видеозапис да се вградува и на други веб локации, да ја наведете локацијата каде е снимено видеото со помош на Google Maps, да го наведете датумот на снимање, да одберете дали видеото е во 3D и слично. Откако ќе завршите суредување на овие информации, кликнете на копчето Save Changes, во спротивно, вашите поставки нема да бидат зачувани. Квалитетот на видеото и начинот на кој ќе се прикажува можете да го регулирате со додавање на тагови за форматирање, кои се описни клучни зборови со кои може да го смените изгледот и форматот на вашето видео на YouTube и во вградените плеери. Таговите за форматирање се додаваат во полето за тагови, каде ги додавате регуларните клучни зборови за видеото. Например, искористете го тагот yt.crop еднакво на 16.2.9, за да ги отстраните црните ленти кои ви се појавуваат од страна на вашето видео поради несоодветната резолуција. Повеќе за таговите за форматирање прочитайте во делот Formatting Tags на YouTube. Во случај да сакате да поставите видео кое директно ќе го снимите на вашиот канал со помош на вашата веб камера, откако ќе притиснете на Upload, изберете ја опцијата Webcam Capture. Исто така, може да направите видео со компилација од фотографии. За таа цел, изберете ја опцијата Photo Slideshow, а потоа поставете ги фотографиите кои сакате да бидат дел од слайдшоуто.
Следно, изберете аудио подлога, време траењето на прикажување на секој слайд, ефектите и стилот на транзицијата помеѓу слайдовите. Штом завршите, изберете Upload и додека слайдшоуто се поставува, уредете ги основните податоци. За да обработувате некој од веќе поставените видеа, пристапете преку опцијата Видео менеджер. Откако ќе го отворите ова мени, ќе имате преглед на видеата кои претходно сте ги поставиле на сервисот. Под секое видео е достапна опцијата Edit, со чие избирање можете да го уредувате видеото. Во делот Info and Settings можете да ги уредувате основните податоци за видеото, како што се насловот, описот, таговите, поставките за приватност и категоријата. Во менито Enhancements може да го подобрите квалитетот на вашето видео со додавање на различни ефекти од понудените, да го направите црно-бело, да му додадете боја и слично. Опцијата AutoFix ви овозможува автоматско корегирање на видеото според проценките на самиот сервис. Веднаш до оваа опција се наоѓа менито Fine Tune Lighting and Color, каде може да го подесувате нивото на светлина, контрастот, заситеноста на боите и температурата на боите во видеото. Доколку пак, при снимањето на клипот, камерата не била стабилна, како корисна може да биде опцијата Stabilize, која овозможува смирување на деловите кои се тресат. Со алатката Trim може да отстраните некои делови од почетокот или крајот на видеото, доколку сметате дека се одвишок. Ова се прави со едноставно придвижување на слайдерите до делот до каде што сакате да го исечете видеото. Во паѓачкото мени Additional Features ќе најдете опцијата Blur All Faces, која овозможува замаглување на сите ликови во вашето видео. Во текот на целиот процес на нанесување промени, имате можност за преглед на вашето оригинално видео наспроти верзијата која ја создавате. Доколку не ви се допаѓаат промените, едноставно изберете ја опцијата Revert to Original и видеото ќе биде вратено во својата првобитна состојба. Штом ќе завршите со уредување, изберете ја опцијата Save, за да ги зачувате промените врз оригиналното видео, или изберете ја опцијата Save As, со што ќе направите ново видео со промените кои ги нанесовте. Во следното мени наречено Аудио, може да додавате или да ја менувате аудио подлогата на вашето видео со изборот понудената листа аудио записи. Со додавање на аудио запис може да регулирате кое аудио ќе доминира, дали вашето оригинално или додадениот запис. Исто така, со опцијата Position Audio може да одредите каде да почне додадениот запис. На крај, доколку се премислите и решите да го отстраните аудиото, кликнете на опцијата X. Во менито Annotations може да додавате прибелешки со текст на одредени места во вашето видео. Првин, изберете го стилот на анотацијата од паѓачкото мени, а потоа напишете го текстот кој сакате да се појавува. Изберете ја големината и бојата на фонтот, како и бојата на позадината. Потоа, одберете го времето на почнување и завршување на анотацијата. Исто така, анотацијата може да ја направите врска до друго видео, плейлиста, канал и слично, со едноставно штиклирање на полето Link. Залепете го линкот во полето Paste a link to a video, изберете го времето на појавување и начинот на кој линкот ќе се отвори, дали во истото прозорче или во ново. Последното мени, наречено Captions, ви овозможува да поставите титлови во вашето видео. Па така, доколку видеото е на друг јазик, а вие сакате да поставите превод, тоа може едноставно да го направите со избор на опцијата Upload Caption File or Transcript, а потоа изберете го файлот од вашиот компјутер. Може да поставувате превод на повеќе различни јазици, а потоа гледачите можат да изберат од понудените опции. Откако ќе кликнете на опцијата Upload со избор на опцијата Video Editor, пристапувате до менито со алатки, каде може да правите комбинација на повеќе видеа кои сте ги поставиле вие и кои ќе се појават во левиот панел,
или да комбинирате со понудените видеа споделени од други корисници со Creative Commons лиценцата. Откако ќе ги изберете клиповите кои сакате да ги комбинирате и ќе ги додадете во работната лента со кликање на знакчето плюс кај секое видео или со едноставно влечење на видеото кое сакате да го додадете, можете да го редувате секој клип посебно со избор на една од четирите алатки кои ќе ви се појават со доближување на курсорот, опцијата за ротирање на видеото, магичното стапче со кое можете да го регулирате нивото на светлина и контраст или да додавате ефекти на видеото, да го направите црно-бело или да го стабилизирате, како и да додавате текст со помош на третата алатка. Или едноставно да го поделите видеото на повеќе делови со помош на четвртата алатка. Понатаму, со помош на третото јазиче може да вметнете фотографија во вашето видео. Изберете ја опцијата Add Photos to Project и одредете од каде сакате да вметнете фотографија. Од вашите фотографии на Picasa, од веќе создаден албум со фотографии или да поставите фотографии од вашиот компјутер. Потоа, повлечете ги на работната лента, онаму каде што сакате да ги поставите во видеото. На оваа комбинација од видеа со помош на четвртото јазиче, може да додавате музика во позадина од понудената листа и со помош на опцијата Play да преслушате како изгледа аудио подлогата во комбинација со видеото или едноставно да ја отстраните со помош на опцијата X. Во следното пето јазиче, може да го изберете стилот на премин од едно видео кон друго. А со помош на последното јазиче, може да додавате слайдови со текст во видеото, а притоа да го одберете стилот, фонтот, големината, бојата и позадината на текстот. Откако ќе пристапите на менито Видео менеджер, со избор на јазичето Analytics имате преглед на менито со статистички податоци за бројот на прегледи на вашите видеа во изминатите 30 дена. Колку минути видео биле изгледани, колку предплатници имате на вашиот канал, колку лайкови, споделувања, коментари и слични аналитички податоци. Корисна опција на YouTube е можноста за промоција на вашите видеа. Кликнете на Видео менеджер, а потоа од паѓачкото мене до опцијата Edit под секое ваше видео, изберете ја опцијата Promote. Ќе бидете пренасочени кон краток волшебник, каде преку три кратки чекори може да ги одредите условите за промовирање, колку сакате да платите, да креирате реклама и слично. Ова е добра шанса доколку сакате да го искористите сервисот како алатка за промоција. Штом ќе го качите вашето видео, тоа ќе биде достапно на веќе препознатливиот интерфейс на YouTube за гледање на видеозаписи. Со кликнување на копчето Share веднаш под видеото, ви се отвораат можностите за споделување на линкот до оваа веб локација. Опцијата Share this video ви овозможува да го земете директниот линк до видеото. Во следното мени Embed може да го преземете кодот за вградување на видеото, со кој видеото може да го вметнете во веб пост преку копирање на HTML кодот кој се појавува штом ќе кликнете на копчето Embed. Доколку ја обележите и опцијата Share with playlist starting from current video, откако ќе го вградите видеото, оној кој ќе го гледа ќе има можност понатаму да ја погледне целата плейлиста на вашиот канал. Дополнително, може да ги изберете потребните димензии на видеото во однос на локацијата каде сакате да го вградите од предодредените димензии во паѓачкото мени Video Size, а доколку не ви одговара ниту една од понудените опции, со избор на опцијата Custom Size можете сами да ги одредите димензиите кои ви се потребни. Доколку е потребно да го вградите видеото на веб платформа од постара верзија, обележете ја последната опција Use Old Embed Code. Исто така, може да одберете дали сакате да се појавуваат видео предлози на крајот од видеото. Последно, јазичето имејл ви овозможува да го пратите линкот до видеото преку имејл до вашите контакти. Опцијата Add To, која се наоѓа веднаш до јазичето Share, ви овозможува вашето видео да го додавате во постоечка плейлиста или да создадете нова.
Изберете некоја од веќе создадените листи или во полето Enter a new playlist name, напишете го името на плейлистата која сакате да ја создадете, одредете дали сакате да биде јавно достапна или приватна и кликнете на Create playlist. На истиот начин, во плейлиста може да додавате и видеа кои не сте ги поставиле вие. Плейлистите, како и самите видеа, може да се споделуваат, а нивната најкорисна примена е за организирање на содржините по тематика. Па така, ако имате неколку видеа кои представуваат интервјуа, а други видеа кои се емисии од забавен карактер, групирајте ги во посебни плейлисти кои потоа може да ги вградите на вашиот вебсайт. Со тоа, доколку посетителите изгледаат едно видео, можат понатаму да ги погледнат сите видеа кои вие сте ги групирале во таа плейлиста и сметате дека може да ги интересираат. Одете на опцијата Видео менеджер, а потоа плейлист, каде ќе може да ја видите листата на веќе создадени плейлисти. Кликнете на плейлистата која сакате да ја споделите, а потоа на опцијата Share. Доколку сакате да го земете само линкот до плейлистата, копирајте го од полето и споделете го. Доколку сакате да ја вградите плейлистата, тогаш кликнете на Embed, изберете некоја од понудените димензии или одредете ваши и ископирајте го кодот за вградување, а потоа залепете го во вашиот веб напис.